Бесни граѓани метеж во главниот град, редици пред маркетите и банките, гужви на зелените пазари, празни полици за леп. Граѓаните носеа маски, ама ретко каде се држеше дистанца. По одлуката за 80 часовен карантин, ваква беше сликата во главниот град. Граѓаните револтирани понејавата дека повторно ќе бидат затворени дома цел викенд. Голем дел од нив се пожалија дека не било човечки да им се забрани да ги посетуваат вечните почивалишта на своите блиски. Жестоко реагираа на одлуката на владата и прашуваа зошто за големиот муслимански празник Рамазан верниците имаа неколку часа да ги посетат џамиите, а сега немаат таква можност. Умрени млади, да не може свеќа да отиде човек да му запали. А верувам ќе се почитуваат мерките, така. Ама брука не ми се прави муабе. Страмотилоци. Страмотилоци, Бајрам може, Великден не може. Епа до кога вака бе? Мислам дека во неравноправна положба се наоѓаме. Да Бајрам може да не ја послушат комисијата да пометат на нашите правници. Има закон, ама не се спроведува. Но сретнавме и такви граѓани кои не бираа зборови. Полициски час треба ли, што мислите за викендот? Добро ли е толку? Не треба, треба сите на бутел да идеме. И како на почетокот на пандемијата, граѓаните и пред овој карантински проложен викенд правеа залихи. Граѓаните уште рано утрово ги преплавија маркетите, банките и сите наплатни центри. Вела дека време било пред да почне полицискиот час да ги завршеле сите обврски на време. Алфа направи обиколка и во населбата со најмногу случаи позитивни на COVID-19 и таму разочарување, но не и страф. Вела дека немало потреба од толку многу ригорозни мерки. Премногу рестриктивен што се однесува на цела територија. Мислам дека за задушница е на отворен простор, така да можеше да се ограничи бројот, за да можат луѓето сепак да ги своите верски обичаи да ги споделат. Овие се политички работи се. Си играат со народот како сакаат. Не треба полициски час. Треба свите сме свесни. Одлуката ги налути и угостителите. Само неколку дена по отворањето повторно се затворија. Собствениците на ресторани и кафулиња се жала дека се заглавени до гуша и не знаат како ќе пребродат кризата. Мерки за нас нема. Банките не исто така не есапат. Мислам дека кај да е веќе кога ќе дојдат оние ладни денови после септември октомври, мислам дека поголем дел од нас веќе ќе затвараме. Значи тешко е, не може да излезат. Еве Јевана на пример, пред да почнеме Јевана него испочитува тој ферплеј договор што го препорача владата, не исклучи струја, па почнавме со минусни средства, така да многу е тешко. Сето тоа е поради неработењето. Па нормално дека кога не работиш, немаш приходна средства, си имаш нели приватни давачки, си имаш давачки према добавувачи, давачки према закупопримачи или други работи, значи према вработени, така да. А како што наближуваше крајот на работното време, така се празнеа и паркинзите во главниот град.